почетен председател на Сдружението Илин Ден, почетувани членове на Националния съвет, членове на Сдружението, драги приятели на Македония. Днес имам чест за първ път да го посетам пред Сергалото Лисковец и пред да дойдаме на нова манифестация, която сега отваряме, имахме една кратка дебата с представниците на нашето сдружение, от което стекнах един дойм дека се работи за сдружение, което во низа години гае еден континуитет на изворени односи со локалната заедница, е много конструктивно и е соответен, може би, най-добър амбасадор на Република Македония во Република Србија. Секогаш кога имам прилика да присутствувам на вакви настани, се гордеам кога ќе видам дека нашите припадници, нашите македонци се прифатени на начин кој што е достоинствен и се соодветни конструктивни граѓани и со на најсоодветен начин придонесуваат за градењето на односите помеѓу нашите две братски држави. Юг Медиа.